Нашата земја располага со многу плодна почва и услови за земјоделие, но недостасува работна сила. Задоволството да се произведе органски производ е особено значајно за оние кои се занимаваат со оваа област. Во рамките на Факултетот за земјоделски науки и храна, утре ќе се одржи манифестацијата на која ќе говорат еминентни професори. Ќе се зборува и за квалитетот на храната, како и за нејзината безбедност. Како додаток во овај Агро Самит ќе има и генетика, односно размена на семиња. После предавањата на професорите од Земјоделскиот факултет ќе се отвори еден вид на саем на размена на автохтони македонски семиња. Целата тенденција на овај настан е да се зачува она што е наше македонско и автохтоно, да му се даде акцент на македонскиот производ, на производителите кои произведуваат производи и преработуваат производи од растително и животинско потекло. Време е да се направи една диференцијација помеѓу доброто и лошото. Треба самиот потрошувач да знае кога нештото го купува, да знае за каков производ станува збор. Овај настан, Агро Самит, ќе биде дополнет и со уште една активност, а тоа е можност за дегустација на добри македонски производи. Ги покануваме сите заинтересирани, сите производители, сите преработувачи. Ние би сакале да го подигнеме нивото и да го почитуваме и повеќе од она што во моментов го имаме како состојба на пазарот. Ние имаме навистина добри производи, некои од нив, за жал, не се во маркетите присутни, во малопродажните мрежи, и сакаме таквите производи да дојдат до израз, да се најде одредена форма, да тие се продаваат на легален начин, да се запазат законските регулативи, но во исто време и секој потрошувач правилно да биде информиран за каков производ станува збор. Токму тука се крие целата тајна на оваа активност, кога велам да се знае што крие производот за себе. Сакаме сите тоа транспарентно да се одработи и да се знае што во суштина, во позадина стои позади еден производ. Промоции, кампањи и запознавање со домашните производи е повеќе од потребно, да го зачуваме она што е наше и автентично за ова подрачје. Токму Здружението Harvest Cooperative работи на промоција на оваа тема, подигнување на свеста како кај постарите, така и кај помладите. Ќе се работат одредени проекти, и тоа со најмладите членови, со основните, со средните училишта, со градинките, ќе се развијат работилници за пермакултура, ќе се развијат работилници за добра храна, добри практики, добри земјоделски практики. Доколку работиме на долг рок и доколку почнеме да ја работиме оваа тема од најмладите генерации, па натака, само така може да се промени свеста кај населението. Настанот ќе се одржи во колоритна атмосфера, збогатен со фестивал за размена на семиња, каде посетителите ќе имаат можност да пробаат и дел од производите од членови на Здружението, кое што има долгогодишно искуство и веќе докажан квалитет.